На сите нас, на секој планинар поединец, на секој клуб, на федерацијата посебно, ова треба да ни биде поука, да направиме напори, да направиме све што е во нашите можности, да овакви катастрофи не можам да ветам дека нема да се случуваат. Никој тоа не може да го вети. Планината, за жал, го зима, го наплатува својот цех. Да се потрудиме, да се обидеме да ги избегнеме или барем да ги сведеме на најмала мера. За ова е потребно вклучување на сите, на секој планинар поединец. Секој мора да го свати местото. Секој мора да свати дека планината не простува грешка. Клубовите, со тоа што ќе ги едуцираат своите членови преку Комисијата за планинарски водичи. Гледам, комисијата работи одлично, ќе го чуете извештајот. Бројот на планинарски водичи ни се зголемува секоја година. Клубовите треба да обратат повеќе внимание на локалната клубска едукација, психолошка и физичка припрема на секој поединец, посебно внимание во организација на вакви планинарски тури и ФПСМ, која што е веќе во тек, и тоа ќе биде продолжено, се надевам, и во наредниот период, да го направи све она што е неопходно за да се овакви катастрофи избегнат. Жал ми е што овој мој извештај го завршувам со трагичен настан. Животот е тој.